Општина Карбинци е дел од платформата 1198 и таа за неа предвидува 2 милиони евра капитални инвестиции, изјави кандидатот за пратеник Никола Мицевски од изборната единица 3 од ВМРО-ДПМНЕ. Во наредниот период, новата влада на ВМРО-ДПМНЕ планира од платформата 1198 значителна поддршка и помош на малите општини, вклучувајќи ја и општина Карбинци. Значи, за четиригодишен мандат планирани се некаде директни инвестиции од буџетот околу 2 милиона евра. Идните планови предвидуваат. Она што го планираме дополнително за наредниот период за општина Карбинци е изградба на една нова детска градинка, спортска сала која што е планирана за општина Карбинци, меѓутоа и она што е битно за земјоделците во Карбинци, а тоа е модернизација и реконструкција на каналите за наводнување, нешто што е многу битно за земјоделието. Платформата 1198 се однесува и на други општини, а таа предвидува се издвојување на 50 милиони евра директна инвестиција во спортот со обезбедување на средства од нафтата, односно од дизел горивото, односно од акцизата за дизел гориво, од секое наточено литро гориво, по 1 денар ќе биде издвоено за потребите на спортот, или вкупно 50 милиони евра за еден четиригодишен мандат. Во спортот претстои следново. Трансформирање на Агенцијата за млади и спорт во Министерство за спорт, кое што ќе има еден посебен оддел, кој што ќе се грижи за спортската инфраструктура, обновување и грижа за спортската инфраструктура. Нешто кое досега не било спомнато, Мицевски најави. Можност за промена, одредени законски промени за откуп на стаж на сите спортисти кои што имаат одредени проблеми, односно до плаќање и до откупување на стажот, за да можат да бидат корисници и на пензија.